Форумът на заедници не е нов проект въобще на Струмица. Ви имаме стреки по трет път да го имплементираме во малко по-усовършена форма от предходните два форуми. Абсолютно овој форум е поддржан од Швейцарската агенција за развој и соработка, заедно преку ЗОЛС имплементиран и овде во Струмица. Овој пат форумот на заедници ја дава административната поддршка, а сето она што ќе биде сугестии од страна на граѓаните, учесници во овој форум, ќе го сочинува буџетот за 2012 година. Покрај другите моделитети кои што постојат за сугестии во буџетот, еве веќе на првата работна средба со граѓаните беа презентирани сите развојни компоненти на општина Струмица, за да знаат граѓаните каде да бидат насочени во делот на она што ќе се работи за 2012 година и преку тоа да ги дават сугестиите за потребите и проблемите со кои што се соочуваат граѓаните на територијата на цела општина Струмица во градот и во 24 населени места на во општина Струмица. Се надевам дека еве веќе неколку предлози паднаа. Имаме уште 4 вакви сесии плюс уште една завршна која што ќе биде аналитичка сесија за накрај да ја добиеме квалитетен буџет кој што ќе чека своја реализација во 2012 година. Јас сум многу задоволен од интересот на граѓаните. Апсолутно масовното присуство тоа значи дополнителен гаранција за интерес на граѓаните за она што им се случува во нивната општина и на секаде околу нив. Токму тоа значи една гаранција и квалитет повеќе во делот на составување на компонентата. Тоа е доказ за транспарентното работење на општина Струмица и доказ за мене за интересот на граѓаните да дадат свои предлози кои што ќе значат решение на нивните проблеми.